Регулаторната комисија за енергетика денеска ги презентираше 4 тарифни модели по кои би требало да се плаќа потрошената електрична енергија во иднина. Во првиот блок се потрошувачи кои трошат до 210 киловат-часови енергија, во втор блок до 420 киловат-часови, потоа во трет блок од 420 до 630 киловат-часови, додека во четвртата категорија се најголемите потрошувачи кои трошат над 630 киловат-часови енергија. Појаснуваат од регулаторна. Во зимските месеци 87% од домаќинствата од овие 734.000 ќе имаат помали сметки. Помали од 13 до 0,1%. А тоа ги опфаќа домаќинствата што имаат просечна потрошувачка помала или еднаква од 900 киловат-часови месечно. А остатокот од домаќинствата, значи 90.000 или 12% би имале поголеми сметки. Оние кои трошат над 630 киловат-часови енергија практично би плаќале иста цена како онаа што ја плаќа индустријата на слободниот пазар. Цената за домаќинствата во четвртиот блок ќе биде еднаква со цената за правните лица во висока тарифа. Правните лица, значи, немаат блокови во високата тарифа. Односите на просечните цени во ниска и висока тарифа за домаќинствата отприлика ќе бидат 1:2. Зборувам просечни цени. Друга една новина што се воведува, тоа е потрошувачите од категоријата втор тарифен степен, народски популарно наречени потрошувачи што плаќаат индустријска струја, а и за улично осветление се воведува и ноќна, односно ниска тарифа, досега не постоеше. Со новиот тарифен модел ќе се читаат броилата на 35 дена. Се тарифира само потрошувачката на скапа струја, односно онаа потрошена во периодот на високи дневни оптоварувања од 7 до 22 часот, додека во периодите со ниски дневни оптоварувања од 22 до 7 часот и внедела ќе се применува иста цена. Во земјава, според анализата, има регистрирано 800.000 броила или домакинства. 140.000 домакинства трошат под 100 киловати, останатите трошат по 478 киловат-часови. Сите заедно просечно трошат по 372 киловат-часови годишно.